На седницата на Здружението на комунални инспектори на Република Македонија, која се одржа во Виница, вчера се работеше по дневниот ред, беше усвоен записникот од годишното собрание на Здружението на комунални инспектори на Република Македонија, се разгледуваше новиот закон за урбано озеленење, но исто така се разгледуваше измената и дополнителните законски норми за инспекцискиот надзор. По однос на измените на законот за урбано зеленило, комуналните инспектори донесоа свој став. Се дискутираше околу новиот закон за урбано зеленило, кој според нас комуналните инспектори има многу технички грешки и не е применлив во пракса онака како што е дефинирано во моментот во законот. Сите наши забелешки околу овој закон ќе бидат доставени во писмена форма до надлежното министерство кое е надзор за спроведување на овој закон и ќе бараме средба со надлежниот министер за наше вклучување во престојните измени на овој закон кои мора да се случат. Комуналните инспектори бараат да се избрише член кој не соодветствува со законските норми за инспекцискиот надзор. Забелешките поврзани со овој закон беа околу ставањето на локалните инспектори под капата на инспекцискиот совет, каде директно имаме судир на надлежности помеѓу локалната и централната власт и претставува спротивно на законот за локална самоуправа и побаравме овој член од предложените измени на законот за инспекциски надзор да биде избришан. Здружението на комунални инспектори на Република Македонија донесе и заклучоци комуналните инспектори да иницираат проекти кои ќе опфаќаат прибирање на отпад и регулирање на она што значи подигнување на јавната свест кај граѓаните по однос на дивите депонии и на прибирањето на отпад, со оглед на тоа што Република Македонија се подготвува за изградба на регионални плански депонии.